Почитувани скопјани, почитувани граѓани на Македонија, јас сум Јорго Огненовски, дојден сум да го поддржам протестот пред цементарата Усје, организиран од група на граѓани. Го поддржувам овој протест затоа што повеќе месеци, повеќе години, повеќе децении, големите загадувачи како цементара Усје, Рек Битола и други не трујат 24 часа дневно. Не само што нас повозрасните не трујат, ги трујат нашите деца. Почнувајќи од првиот ден кога едно дете ќе се роди, поточно бебе, тоа дише отровен воздух. Кој ќе ги запре, ако не ние, народот? Затоа ве повикувам сите граѓани на Македонија, во сите градови, да одржиме протести против загадувачите на животната средина, против трујачите на нашите животи. Вака повеќе не се живее. И затоа, како демократ, како претседател на политичката партија Демократи, а се разбира и како граѓанин на Македонија, го поддржувам овој протест и сите протести кои што ќе се одржуваат во иднина против загадувачите на животната средина и секогаш да се бориме за здрава животна средина, да ги спасиме нашите деца и граѓани во Република Македонија. Благодарам за вниманието.